Почитувани студенти, добре дойдохте по краткото упарство за користени на система звучения далечина на Винки. Препоръчен е употреба най-новизи от прикривачите Chrome или Firefox, за да имате най-добро изкуство. За да го користите системата, потребно се намите с вашия студентски профил на система за курсове на факултетът. В обой случай, наявени сме с оттиск корисникът студент 1. По предходен договор с основният кадър, на съответни термини, ще бъдат закажени телеконференцински настани, на които ще можете да присъствувате. За демонстрация ще ви изкористиме телеконференцинският настан по предмета от компютърска анимация. На страницата на съответният предмет трябва да ви бъде достъпен линк с съответна сино икона и бело латинично бро. С избирания линкът ще може да се подключите на съответният телеконференцински настан. И се появи оваа страница, на која ще ви кажува дека телеконференцијскиот настан е во прогрес, дека е почнат по даден термин и дека има еден модератор. Со избирање на линкот Join Session, ќе може да се приклучите кон съответниот телеконференцијски настан. Притоа ќе ви се отвори нова страница. Првично, системот ќе ви праша на кој начин сакате да создадете настанот. Имате две опции. Само да слушате, без притоа да имате можност за гласно да интерактирате, или да може да говорите. Во нашиот случај, ќе биде одбрана опцијата за гласна интеракција. При тоа, вашиот предавач може да ја праша за дозвола за користење на телефонот на вашиот студент. Пред да се приклучи на конференцијата, ќе ви се појави ехо тест, ќе треба да утврди дали вашиот микрофон уредно работи. Страницата ви е поделена на неколку дела. Во долниот дел имате контроли за вклучување или исклучување на микрофонот, звукот или вашата камера. Ви молиме да ги исклучите микрофонот и камерата и да ги користите само ако имате потреба од истите. Во левиот дел имате приказ на моменталните лица кои се присутни на конференцијата. Во делот Public Chat може да комуницирате со сите останати моментално присутни корисници. Во десниот дел може да ви биде прикажена презентација, предходно подготвена видео лекција или едноставно да ви биде споделен екранот на наставникот. Наставникот може дополнително да ви сподели видео неговата камера или да ви овозможи да цртате врз презентацијата. Доколку сакате да интерактирате, тоа може да направите на неколку начини. Преку пишување на групниот чет или прекоменување на вашиот статус. Препорачано е, доколку сакате да говорите, да усмеите статусот во Raise, со цел да го добиете соответно внимание од модераторот. Вашата икона ќе биде соответно сменета и модераторот може да го дозволи да говорите. Наставникот може да одбере да го снима целиот настав. На крајот од конференцијата, со одбирање на логаут, ја напуштате конференцијата.